Драги мои, јас решив ова моје претенциозно предавање да го започнам со еден со една претенциозна констатација, можеби или уште претенциозно прашање. Која е доминантната сфера на човештвото? Всушност ова прашање се сведува на прашањето што е човек? Дали е тоа творештвото во уметноста? Дали е музиката? Дали е љубовта кон Бог? Дали е љубовта кон луѓето? Дали е телевизијата, драмата, книжевноста? Одговорот на ова прашање се разбира го сугерирам преку овие фотографии и мојата методологија во изборот на таа дејност се базира врз тоа колку ние трошиме енергија на нешто. Мислам дека тоа прашање, ако си го поставите самите на себе, ќе сватите што сте вие. На што ги трошам парите најмногу? Или времето? Или емоциите? Така што верувам дека ќе се согласите со мене дека човештвото ја троши својата енергија во создавањето материјални предмети. Се разбира, тие материјални предмети можат да се употребуваат, да се злоупотребуваат, во тоа не навлегувам во ова предавање. Според тоа, занимавајќи се со оваа тема, со трудот или материјалното производство, го сведувам моето предавање на суштественото прашање, што е човек и зошто постои во Вселената. Како нашата идеологија, кога велам нашата, се земам себе си како некој парадигматичен представник на оно што се вика западна цивилизација. Дали тоа го оправдува нашата идеологија? Дали го глорифицира? Дали го воспејува во своите епови? Овие примери секако покажуваат дека не е така. Дури обратно, нашата идеологија помалку и го понижува тоа, нели, го обезвреднува, вели немој да работиш само на материјалното, вложувај и во духовното, немој да претеруваш во твоите амбиции за богатство, за пари и така натаму, туку прави и нешто друго, занимавај се со уметноста и така натаму. Еден од ретките кој се занимавал сериозно со ова прашање е овој брадес човек кој повеќето од вас помлади може би не го знаат, јас очекував и да се насмеете некој од вас. Сето тоа зборува дека за минало времето на Маркс, за оваа фотографија во мојата младост да ја објави, веројатно ќе заврши во Идризово. Значи тој и неговиот соученик или соучесник Енгелс го создале она што се вика историски материализам, идеолошката основа врз која е изграден и овој дом на младите и овој наш град кој што сега се возобновува, а тоа е дека материјата, производството, трудот го движи човештвото. Всушност, човекот настанува така што работи, произведува и со тоа всушност се усовршува и се претвара во човек, а пред тоа не бил човек. Неговиот, да речем, другар Енгелс дури поставил една многу вака екзактна и многу цврста теорија. Трудот го создал човекот. Значи, да немало труд, немало ни да биде човекот, и тоа уште повеќе ни дава за право ова да го сметаме за многу важна работа. Од тука се појавува една вистина која речи си сите вие во основно школо, па наваму сте ја учеле и која е оче наш за сите нас, нели? А тоа е дека преисторискиот човек, нели, нашиот предок, бил мајмун и тој почнал и седнал да произведува орудија за производство и така натаму. И сето тоа е недискутабилно. Глупости. Односно будалаштини. Зошто? Затоа што тој не бил се уште човек. Како можел да произведе нешто, однапред да го знае што ќе го произведе, кога не бил човек? Нели трудот него ќе го создаде? Како тој пред тоа може да биде човек, а нели трудот дури него ќе го создаде? Се разбира, ова може да биде и малку една логичка некоја еквилибрација, но во основа, јас ќе се обидам во неколку примери да ви покажам што всушност стои како мотивација зад производството, од најстарите епохи па и наваму. Се разбира со тоа, ќе се надоврзам во голема мера на моите предходни дискутанти, особено на последниот, ставајќи го прашањето на задоволството како основна мотивациона, да кажам, енергија на производството. И тука ќе ви дадам две констатации со кои не верувам дека некој нема да се согласи. Првата констатација ќе изгледа вака. Сине,
Вежбај, учи и работи, затоа што тоа ќе биде добро за тебе. Утре ќе живееш подобро. И детето ќе рече, па да, и ќе седне и ќе учи. Будалаштини. Нема да учи. Без разлика што ќе знае дека е така. Затоа што не може да ја преудицира вредноста на тоа нешто повеќе од колку 5 секунди трајање. Како можел тога што да го направи човекот во преисторијата, за кој знаеме дека бил рудиментиран во својата свест и подсвест и така натаму? Втората работа е, ги видовме тие огромни облакодери, бродови, хеликоптери, турбини и така натаму. Водачите на големите компании во западната цивилизација, зошто работат? Зошто толку милиарди телефони и компјутери? Тој човек што ги вложува тие пари, зошто го прави тоа? За доброто на човештвото? За подобро да живеат неговите непознати, да речам, представници на неговиот род во Хаити, во Тајван и во не знам каде, не, било кај во светот? Не. Го прави тоа од кејф. Ке го употребам зборот, оние клучните зборови. Од кев го прави. Како од кев? Па знаете, денеска е создаден универзалната во женски род. Значи, создадена е универзалната единица мерка за кев, која се вика пари. Тоа е универзалната мерка која ги соединува нашите различни интереси, ги транспонира од едно во друго и на крајот сето ова дејност која се вика производство, убаво ја сведува во една единица мерка која можеме да ја преведеме како задоволство. Да одиме наназад, бидејќи јас сум археолог и моето напред е всушност назад, но понекогаш назад та може многу убаво да ни покаже што ќе се случи во иднината. На крајот на Кришната сите, односно ние се уште не одиме, но нашите западни комши често одат на психоаналитичар. Ајде што се случило во детството, па така натаму, за да ја предвидиме твојата иднина и да ја разбереме сегашноста. Имено сакам да ви дадам неколку примери дека уште самите почетоци на производството и на оно што го велиме труд, работа, кај човекот, е многу силно мотивирано од задоволството. Првата работа ќе биде ловот, нели вие сите учевте во основна школа дека човекот, нели кога станал животно, прво нели почнал да лови, тоа е основната работа. Ако направиме анализа на неколку цртежи на ловци од најстарите периоди, да речеме пред 20.000 години пред нашата ера, се појавуваат некакви момци нацртани во некаква тамо едноставна форма ликовна и еве го овој покрај сите овие фини и пристојни работи се појавува неговиот фалус, нели, да се подсетам на оние зборови кои не смееме да ги изговориме, во ерекција. Или можеме да кажеме предимензиониран фалус. Зошто? Да видиме. Еве уште еден ловец, за жал, онаа шепа на мечката е откршена, но повторно. Не е значи еден пример. Идеме натаму, еве уште еден маскиран ловец со лак кој брка некакви говеда и јелени и повторно се појавува истата ситуација. Значи, дали може би во тоа време луѓето, знаејќи го задоволството или чувствувајќи го, не сакали да го изостават како клучна особеност на дејноста? Еве друга можност една, ова е една карпа која прикажува бизон, говедо. Овие отвори, тоа се удари со копјето во некоја ритуална, некоја сеанса во која тој треба симболично да го убие говедото. И како што гледате, аналогијата ви покажува, овие триаголници прикажуваат, пак ќе видам ироничен, пи, односно вулва, женски полов орган, прикажан на телото. Зошто? Што бара тоа тука? Еве други примери. Значи, убаво прикажано говедо или некое друго животно, удари со копјето и повторно женски полов орган. И повторно трет пример таков. Значи, нешто постојано се повторува. Ова се други симболи кои го прикажуваат половиот орган во една друга форма, која исто така ви е добро позната. Кои се овие ребуси, непознати работи? Што е сега ова? Цртежи на жени од тој исти период, кои на еден чуден начин се претварат во животни. Имаме примери кај што не знаеме дали е жена или е животно. Значи што? Еден заклучок дека луѓето во минатото на некој начин ловот го изедначувале со сексуалноста, при што ловеното животно се претварало во жена. Ако малку пробркате низ нашите терминологии, ќе речам вака машки терминологии поврзани со сексуалноста, ќе видиме дека тие термини се уште тука. Лов, парче, месо и така натаму. Значи не сме многу оддалечени од тоа.
Еве неколку интересни примери. Рускиот е многу интересен, бидејќи во тој збор нема разлика. Зборот охота значи лов и значи сите овие значења да не ги читам. Додека еднаш го држев ова предавање, се разбира во еден друг контекст, дофрли еден човек од публика, а вика лав, и јас тогаш се сетив, па дај мајку му, стварно интересно е. И го ставив тука без разлика, што не е проверено од лингвистички аспекти, така натаму. Еве и натаму одиме, значи ова не е единствена сфера. Земјоделството. Повторно, археологијата многу ми помага. Што е тоа земјоделие? Што значи орање земја? Ако прашате еден агроном, ќе ви каже, тоа е нели разгрнување на земјата, размена на молекули, збогатување со воздух и така натаму, се разбира дека луѓето во тоа време не можеле да го знаат тоа. Се смета дека првите орудија за обработка на земјата се обични стапови од дрво, кои доскоро постоеле и во Африка, а идејата на орањето и копањето на земјата е всушност забивање на стапот фалус во земјата и негово оплодување. Може би сте гледале, има филмови кои тоа во обредни ритуали го правале пред 50 на години мажи во буквална смисла. Нели? Спиеле со земјата, што би рекле. Еве неколку примери кои покажуваат орачи кои на вистина се задоволни од и работат. И тоа се гледа. Треба ли да ви спомнувам хитови, дури и песни во Југославија, во кои орањето се прикажува како метафора на љубовта и уште повеќе од тоа. Значи, овие три примери што ги кажувам можат само онака да ви илустрираат дека ова што го зборувам не е баш измислица, туку некој ѓавол има тука, што би рекле. Еве еден малку понов пример од Етрурија. Ова се кофи за пиење пиво. Етрурците во Италија не пиеле вино, туку пиеле пиво. Гледате, еден орач со раво е прикажан. Еве една прекрасна сцена која многу добро го потврдува ова. Во долната зона е прикажан орач, а во горната зона е прикажан орач. И тоа со присуство на, како да кажам, луѓе сеирџии, што би рекле, кои дури го послужуваат, ги послужуваат со тоа пиво, па жената дури прави еден специјален гест, многу интересен. Значи, ова е всушност обред во кој луѓето прават исти работи во различни нивоа. Едното е космолошко орање, другото е микрокосмичко орање. Се разбира, има и други примери на тоа. Значи, овде нема порнографија, луѓе. Ова е секојдневен живот. Во многу култури низ планетава, вклучително и нашата, во првата бразда која се орала напролет, во 4-3 наутро со пружниците одеа во мрак, легнуваа во браздата и вршеа полофакт, за да ја транспонираат својата плодност на нивата. Тоа го има и во римско време и така натам. Ова може да отиде многу далеку, ова ќе биде последниот пример, за да го малку да му дадеме место и на женскиот аспект, да не испадне дека сум јас сеја машки шовинист, па се форсирам на машката страна. Што прават овие жени? Се разбира се, а по клучот што ви го кажав, повеќето од вас ќе се сетат. Тие прават дете. Концептот на производство на храна е идентичен со концептот што Господ ни го дал, односно природата, а тоа е женскиот концепт на креација. Што прави жената кога прави јадење? Зима намирници, тешко е да се најдат, квалитетни намирници, се пробираат, се прочистуваат, се ставаат во едно сапче и се оставаат долго време да стојат, без многу мучкање и тропање и така натаму, без вознемирување, и доколку се е окей, тогаш по некое време од суровина ќе се создаде финален производ. Затоа е многу важно да се бира материјалот. Еве ви неколку примери на, како да кажам, едно прагматско, дури вулгарно илустрирање на оно што ви кажувам. Што е ова, печка или жена? Ова е печка, инаку, од неолитскиот период. Треба ли да заменам една буква? Еве ви уште една печка. А ова е веќе многу проблематично. Ова е модел на печка, значи минијатурен, но тој подсетува на матка. И сега тоа е печка и матка во исто време, не знаеме што е што. Дури на врвот го гледате, тоа е папокот всушност на трудната жена, на тоа место се наоѓа. А ова пак, ова се металургиски печки во Африка.
Сега личи малку и на Мик Джегер, оној албумот, го знаете, не знаете дали се гради, дали се очи, дали ова уста, што ли е. Значи, продолжува, тоа е, ова се интеркултурални, мултикултурални, значи, феномени. Феномени кои што ги има на целата планета. Тие не се измислени од некого, туку се базираат врз некои стандарди кои се универзални за целото човештво. Само ќе ви кажам еден морбиден момент во врска со ова. Овие ковачи, кога треба да ја направат таа печка, нив им треба ембрион. Во темелите на таа печка мора да стават ембрион. И тие произведуваат лек, му го даваат тајно на трудната жена за да побаци. И потоа гледаат каде ќе го фрли плодот, го взимаат плодот и ја градат печката врз овие. Разбирате колку морбиден ритуал кој зборува дека производството на металот е обред, а не е производство, разбирате. Не се базира врз рационални аспекти, туку врз мистични аспекти. Втората тема за која сакам да зборувам е што всушност стои во основата на спознанието. Како ние спознаваме? Како ги објаснуваме нештата кои не ги знаеме? Еден човек кој не знае што е авион ќе го претвори во птица која знае, но ќе биде метална. Еден човек кој првпат гледа летачка чинија, не знае ни како се вика, како да го нарече, тој ќе ја нарече летачка чинија. Значи, концептот е тој. Врз основа на она што го знаеме, го препознаваме и го претвараме во она што не го знаеме. На тој начин, всушност, човекот го спознал светот, Вселената. Дали е земјата плоча? Дали небото постои? Дали светот има четири страни? Не. Тоа е измислица човекова. Како дошло до таа измислица? Моделот за Вселената е нашата куќа. Потоа човекот, живејќи во негостолюбивиот и безграничен свет, всушност создал уште една куќа, го заградил светот. И ние всушност сме робови, односно бевме доскоро робови на оваа слика. Затоа што навистина космосот не изгледа вака. По тој концепт всушност ќе биде создадена и Вселената. Зошто има четири страни? Затоа што човекот има четири страни. Значи, тој собственото чувствување и знаење го наметнува на Вселената. Иако таа нема страни, да бевме ние морски звезди, светот ќе си имаше нормално пет страни, колку што и ние имаме оски. Еве една таква представа на Вселената како некаква куќа. Тркало. Сите исто така сме учеле како деца, како тркалото е придвижило историјата, како луѓето нели размислувале, па се ја измислиле и така натаму. Сушност, која е главната поента на тркалото? Еве едната од првите кочи во Европа. Но таа вози бок и нејзината поента не е во превезувањето. На долго време на луѓето не им текнало дека кочиите можат да служат за превоз. Тие ги сметале за символи на космичките динамики. И на овие тркала, главната работа са оние кругчиња кои символизираат движење. Човекот се плашел дали сонцето ќе се движи така нормално како што треба да биде. И затоа го, всушност, го вклучил во своите обреди. И идејата основна на тркалото е тоа дека тркалото е модел за спознавање на Вселената. И не само на движењето на сонцето, туку ротацијата на небото. Значи, според мене, една од клучните работи за предметите што човекот ги произведува, не е тоа да му служат на човекот. Туку, спознавајќи ги и користејќи ги секојдневно, да создаде модели за спознавање на Вселената. Се разбира, ова се примери кои покажуваат дека откако човекот го открил тркалото, целиот космос се претворил во тркало. При тоа, самата гума денеска веќе не е тоа што била. Некогаш било символ, денеска сме равнодушни кон тоа. Кажи ми што работиш и ќе ти откријам кои се твоите представи за Вселената. Дали ние денеска имаме митови? Тоа е големо прашање кое постојано се појавува. Во основа, ви предлагам два такви мита. А тоа е следново. Првиот, мит за вонземјаните. Зошто се појавува тој мит? Дали тој сега го потврдува оно што го кажувам, дека митовите всушност служат за спознавање? Точно е. Затоа што кога се појавува митот за вонземјаните? Кога човекот, врз основа на искуствата што ги има во реалниот свет,
нели му паја на памет идеја дека како што тој патува во Вселената, така и некој друг може да допатува оттаму овде. Вториот мит е митот за боговите во рамките на истото тоа. Што тука се случува? Боговите се претварат во нешто што е денеска реално и нереално. Значи, ние не можеме ниту да го оспориме постоењето на вонземјаните, ниту да го потврдиме. Тоа е вистинскиот мит, кога не може ниту да се оспори, ниту да се потврди. Кога ќе се оспори, станува приказна. Кога ќе се потврди, станува наука. Имаме и уште, нели, во рамките, еве, неколку илустрации кои зборуваат колку овие митови играат важна улога. Во основа ништо не се менува, но по нешто и се менува. Новите символи доаѓаат на местото на старите, формирајќи го митот, кој генерира енергија, најважната работа. Уште еден мит. Митот за виртуелната вселена. Исто така, непореклив. Како што куќата била модел за вселената и тркалото модел за вселената, нашето ново производче, кое се вика компјутер, го земаме сега како символ за спознавање на Вселената и градиме еден нов концепт, нов мит, кој е непореклив. Може ли некој да ми докаже дека се во ова не е Матрикс, сега што го гледаме? Не може. Врз што се базира тој? Се базира врз постоечки средства, кои на вистина ги имаме, кои не се толку совршени, но ни даваат сега дознаење дека, чекај бе, па на вистина може би е така. Да не беа компјутерите, ке беше ли тој мит? Не. Еве ја концепцијата што ви ја предлагам. Се започнува со фасцинација или фиксација. Човекот ја насочува целата своја енергија во една зона на Вселената или на себе самиот, почнува кумулирање на енергија, на емоции, на се и се што, тоа создава митологизација. Како што ние заљубени во некого, во што го претвараме? Во Бог. Потоа, тој символ, или тој мит, или тој Бог, стои. Би требало да почне негова демитологизација. Почнуваме да го претвараме во реалност. Ги тргаме сите работи кои не се реални. И тогаш тој символ се претвара во предмет. Потоа, започнува следниот процес. Се фаќаме за нешто друго. Па истото тоа се случува. Тоа е всушност јас патеката што ви ја предлагам. Тоа е човештвото. Символ, предмет, символ, предмет и така постојано оди. Секој е нареден процес, како темел го зима предходниот и ние одиме натаму. Во што е тука проблемот? Проблемот е ако не се случува демитологизација, ако символот стои, ако вие не стапувате во контакт со љубениот и ги градите тие, ги кумулирате сите тие визии за него и не проверувате дали е тоа така или не е така, на крај знаеме како тоа завршува. Нели? Што се случува кога символите стагнираат, кога никој не ги демитологизира? Тие се претварат во атомски бомби, разбирате? Едниот од начините е да се материализира. Едно е кога е идеја, друго е кога е материја. Третиот начин е банализација. Избанализирајте го митот. Има и други форми. Индустриализирајте го митот. Претворете го во производ за размена. Погледнете го. Сакам 2-3 збора да кажам за анахроните символи. Сите работи што денеска непријатни ги доживува нашето човештво, може би се базират на една клучна работа, а тоа се анахроните символи. Религиите кои го понеле човештвото до денеска имале прекрасна улога, до толку зајакнале што создале догми кои не смеат да се пипкаат. Така што ние денеска баратаме со религии во кои имаме символи кои не се вистински символи. Рајот со музика. Или, не знам, рајот со јаболково дрво. Тоа некогаш нешто значело и генерирало енергија. Денеска е само догма. Всушност, нашата денешна реалност е пофантастична отколку нашите современи митови. Самите споредете. Што повеќе создава енергија, што провоцира и така натам. Дали големите идеи играат улога во светот, во современиот свет? Самите заклучате. Моите прашања не се толку етички, колку во една друга сфера. Дали нашите современи идеи го водат нашиот свет или обратно? Последната работа.
Зошто постојат материјалните предмети? Погледнете ги овие две фотографии. Зошто постојат плодовите и цветовите? За да ги привлечат овие животинки, да ги апнат и да ги пренесат на друго место. Јас мислам дека и материјалните предмети постојат затоа. Чистите идеи не се доволно делотворни. Додека ви зборувам, се ќе биде тука, ќе си отидете, ќе доручкувате, ќе се прошетате и крај на идеите. Действуваат предметите. Кога се идеите материализирани во предмети, тогаш вие секојдневно користејќи ги предметите, ја ослободувате од нив идејата и не сакајки, ја користите, ја пренесувате натаму и таа идеја функционира на вистина. Затоа сметам дека ова се пораките од моето предавање. Значи, правете идеи, но материализирајте ги во најмала рака во зборови, но ако може и повеќе од тоа, во предмети кои ќе делуваат и надвор од вас, и после вас, и самите од себе, и кога луѓето знаат, и кога не знаат дека во нив има идеи. И не заборавајте да правите нови символи за другите после вас, од тие символи да направат предмети. Благодарам.